Здраво, здраво на сите, вие гледате Дебели Гикови. Па, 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 па. Последна епизода! Денот што неќе да дојде. Искрено неќев овој ден да дојде. Не, бе, зашо? Многу мразам последна епизода. Малце. Не, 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 ако. Многу мразам последна, чекај, малце вака. Многу не, вака треба да се мразиш разделби? Разделби, да. О, душиче. Иде лето, нема, може ќе снимаме, ама нема врска, ова ни е последна епизода од сезонава. Да. Ништо, баце, тоа е, тоа е, завршува, Пецо сече, гаси. Толку, толку од епизодава. Да. И не знам, баце, што да кажеме друго? Па ништо, знаеш како? Не, не, ќе оставиме. Со какви очекувања влезе во сезонава? Во првата. Па не влегов со големи, ама ќе оставиме тоа за на крај. Значи имаме побитни теми до тоа да дојдеме. Точно, да. Така да, али најубави работи што ми се десија у Дебели Гикови како подкаст и све беа тоа што имавме фантастични гости. Точно, не да имавме фантастични гости, гости, гости. Колку ватно? Невероватно. Ај, ама не сум го знаел. И нормално, гости... Само првиот е прв, бе, брат. Само првиот е прв? Само првиот е прв. Јаче судбина. Да, и прв и последен, бе, брат. Така? Така. Зашо така? Па дека последен гостин е у сезонава. Гостинот кој што ни скрши мраз за гости. Ти викам прв и последен. Официјално моравме да го донесеме и за крај на сезона. Тоа е, со нас е Драмиќани! Многу плескање у живот сме немале. Поштоен, здраво, фала. Здраво, Шо бре, Давор? Фала на најавата, малку ме наежив тука овде, вака. Шо прави Давор? Шо прави Давор? Значи, доаѓа се, што не прави? Значи, доаѓа ни вика, дечки, јас сум зомби, не сте нормални толку рано што снимаме, и стварно многу рано снимаме. Али... Спремавме за принт. Сме снимали порано. Тргнато, да. Сме снимали, сме снимали порано. У 9 сат мислам дека сме снимале, Со бункер? Кога ме коригира. Не знам, да не. Со бункер најрано. Со Владо Деларано може, сме снимале у 9 сат, мислам. Така, ова не ни е нај. Ако снимаме у 6, брати, у 4 ќе дам. У 6. Момци, а ирлија цела сезона, не е мала работа да се истера цела година подкасти, посебно вака од полиња што не се толку застапени, направивте некоја основа што секој со мерак знам дека доаѓаше на гостување, емисиите да. И гостите и темите покриени, алал да вие бомбона беа. Симон се викаше од Јапан. Да, Каладжиев. Каладжиев. Симон вика, јас уште од Јапан се спремав за да дојдам кај вас на подкаст. Топ. Па нема боле, брат. Па не, па најболи сме, бе, брат. Ама, мора да кажеме дека ова не е крајот. Да. Тоа сега ќе ве прашав, значи ова е последната во студио за сезоната. Студио. Да, но да, ќе ви оставам на вас. Кој што више е најавен, вака, најавен на Инстаграм. Но кога беше Давор прв пат на гости, со него нели зборевме за Стрип Трип, за второто издание оваа година и дадовме предлог, ајде да правиме. Ја му пуштив водичка, ја му кажав, ти беше. Да бидеме толку требаш. Да имаме емисија. И направивме едно предлогче, ајде да направиме нешто на Стрип Трип. После 5 месеци официјално може најавиме дека Дебели Гикови ќе имаат специјална епизода на Стрип Трип Фестивал на 8 на 9 јуни. Иако ние сме на 9. Да. Во МКЦ! Во кино Фросина, еве. Покрај ми ја фацата со мапата. Да. Во кино Фросина имаме специјална емисија. Сите гости ќе ни бидат. Кој сака нека дојде слободно, нека земе микрофон, нека си каже што сака, нема да се лутиме. Искрено, сите знаат дека ова го правиме многу фристајлерски оваа прва сезона, но не фристајлерски. Но да за но да ништо не, бе, брат. Од сценариот чуда. Но да за имам, имам, како немам. Но да завршиме на овој начин, искрено за мене ми е многу фасцинантно, пошто завршуваме прва сезона на овој начин. Па замисли втора, дечко, Борис Рајковски ќе го напуниме. Втора. Да сме живи и здрави, универзална сала, ако ни ја реновира за втора, ако не ја запалат. Универзална. Да, универзална што? Добро, со тебе првиот пат зборевме за Стрип Трип што ќе има, многу беше тајност, да. Но официјално сега има многу работи што се најавени. Тука имаме една агенда која што више и на пресконференција е кажана. Ќе кажеш ти, Оги ќе чита или? Секако ми одговара. Да, скроз во јануари, мислам, кога бевме на На почеток морав така да зборам, затоа што не ни беа дефинирани ни гостите од надвор, ни авторите од Македонија, не беше комплетно селектирана. Го имавме скелетот, што сакаме и како сакаме да го градиме фестивалот, и тој период беше пополнување на луѓето, изложбите, замислите. Добра ствар е што од ланскиот решивме да одиме чекор понапред, така што годинешно фестивалско издание на Стрип Трип си ја задржува формата да ги представи македонските автори, кои што гледаме да се девет, нели, деветата уметност. Тоа е многу добро. А, да. И знаеш дека тоа не го приметив. Да имаме земја во фокус. Оваа година знаеме дека ни е Италија, лани беше Србија, и додаваме трета изложба, тоа ќе биде во галеријата, односно делата што стигнаа за конкурсот за стрип корица. Е, баш денес сакам да им пуштам заблагодарување, зашто преку 60 феноменални корици стигнаа. Малку го изморивме жирито и стигнавме и до победниците, но тоа во сабота ќе биде прогласено кои се. Леле, леле, леле. Да, сабота и недела, 8 и 9 е фестивалот. Јас си земав слободни денови за сабота и за недела. За недела ми следуваше по дифолт слободен. Мене од јануари ми е у календар запишано. Ама и сабота си го И ја пет дена си земав слободен. И малце ми се. Од кои што три се за одмор само. Еден е само за одмор. Леле, леле. А и тој афтер парти сигурно нема да е одмор. Да, тогаш не знаевме. Сега, на пример, можам со полна уста и голема гордост да ги најавам Роберто Рекиони и Андреа Акарди како специјални гости од Италија. За тие што помалку ги пратат италијанските стрипови, доаѓаат стварно големи автори, не е било кој, колку да пополниме простор за, еве, на пример, ако почнеме само од Рекиони, не знам до колку ќе ни трае емисијата, кој што долги години беше сценарист и уредник на Дилан Дог. Акарди, на пример, ја не можам да се изнауживам на неговата линија и цртежот. А заедно, па, они го работеа Чанбара, самурајскиот стрип што го извадија во Италија, така што имаме многу добар хајп. Затоа, вака, официјално прв пат да кажам, темата на конкурсот не инициираше доаѓањето на гостите, нивното дело, и затоа дојдовме до темата „Самурај во твој град“. Така што, ете, ги споивме некои од работите, сакам кога има некоја приказна, некое заокружување, како, на пример, знаеме дека имавме лани награда Македонско стрип наследство. Да. Сега преку ред малце ќе отидам. Нема везе, нема везе. Годинава ја добива Миле Топуз, кој што има 92 години и е здрав, жив, уште црта и дури до четврти се качува пред мене, на пример. Ту, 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 ту. Така што ептен сум хепи, но зошто викам приказна? Цело време околу фестивалов гледав да има искуство кон млади, професионализам кон аматери и воведуваме втора награда, што не е објавено никаде официјално, да си кажам овде ексклузивно. Опа. Македонска стрип иднина ќе гласи наградата, која што ќе ја добие победникот на конкурсот, така што да направиме едно мини заокружување на младоста и на искуството, да ги испоштуеме двете страни. Сега ми фали и македонска стрип сегашност, ама тој на некој начин е целата македонска екипа што ја представуваме во изложбата. Таа е сегашноста. Лани имавме феноменални автори, годинава продолжува тој ритам, тренд. Се надам и следната уште појако ќе си продолжиме. Значи, колку е тоа јако, никој не е одвоен. И стари, и млади. Да, тоа ми беше цело време водилка во ова, како странците да го дадат нивното искуство, процесот на работа на младите. Затоа и ние со Здраве, на пример, и Макс Стрипови со МКЦ правевме и школа за млади, за тие млади сега средношколци да ни бидат на некој начин, па и сите се пријавија и за волонтери, до душе. За тоа Тоа е тој некој круг што сакав да го направам. За тоа зборевме, нели, првиот пат, за тоа ни беше гости за стрип школата. Како така почна, да, како помина стрип школата? Тоа е многу. Еве, ноќеска го пратив у 4:30 на принт. Извинете, не зема вода. Вода, сакате бе, луѓе, може. Да. За сите. А, ќе Пеца ќе донесе. Добро. Организација. Да. 68 страници само внатрешни, плюс корици, 72 страници издание спремивме на крај со стрипови од школата. Колку деца, смееш да кажеш? А, со стрип. Добар си? Изгоре во овде. Со стрип табли, ако не се лажам, на крај десетина, а уште десетина кои што последните часови не го и довршија своите, не стигнавме на време. Да, добро. Така што над 20 поминаа деца во училницата со нас, 10 до 15 ни беше таа константна бројка, колку што отприлика и ни беше. О, нов гостин во емисија. Е, таман имаме место. Не ја покажувај фацата, после ќе ја покаже. За стрип трип, за стрип трип да се. Да. Фала ти. Благодарим. Ќе се вратиш после, ќе се вратиш после, ни требаш. После, да, ќе ни требаш као леп ќе ни требаш после. Така, многу, значи, многу убави работи се десија од првата емисија до последнава емисија. Апсолутно. Моментот на идејата што се спомна и да моментот дека и ќе се реализира, не е само еден од примерите, ако ги дзирнам сега активностите и настаниве, сигурно ќе ми текне уште неколку такви кои што од ентузијазам, од зафрканција или од whatever, стигнато е да го реализираме и да е дел од фестивалот. Ова као што можам да идем овде, човече, многу работи има, бе. Да, да. Многу ми е битно дека го задрживме фокусот кон авторите. Така. Не ја расплинивме премногу, не се расширивме и скоро се е нешто што е најблиску, најсродно со стрип. И не знам сега од кај сакате, многу работи може да поминеме. Види, овие кажа дека има многу, ама кога ќе видиш технички не е толку многу. Не е набутано. Не. Не е набутано. Тоа, нема преклопување, но секој. Но све е направено до милиметри да биде перфектно. Да. Во секое место од здрави МКЦ, со линии имаме поминувано како би е тесно грло у МКЦ, како да го избегнеме, така што размислувавме онака и на некои ситници каде да не ставиме нешто за да не попречиме. Цел МКЦ е пун, ама не е она наџинџирано, напунето Долниот све. Спрат ќе биде и Е, вака, на кратко, ќе ти направам возење. Е, имаш мапата пред тебе. Конанот ни вози веспа од Италија. Тоа е дело на Гоци Илиевски, кој што и лани ни го правеше плакатот, феноменално се погоди. Врв, врв. Како доаѓаш од кај Малиот принц? А, Малиот. Десно ти е галеријата, галеријата се делата од конкурсот, тука ќе има и победници и ќе ги прикажеме делата на децата од стрип школата, мало мини изложбиче. Во главниот хол ја имаме македонската изложба, каде што имаме осум автори. На брзинка ќе пробам да ги поминам. Дамјан Михилов, Антонио Арангеловиќ, Никола Темков, Добро, Дарко добро, Богданов, Добро, нека си. Парагонс цела екипа, Горан Дачев, Гаја Смилевска и Владимир Благоевиќ Владодлак. Тоа се осумте доле. И преска рековме девет. Деветиот е Миле Топуз, кој што како специјален гостин го сместивме во третата изложба, заедно со Рекиони Акарди, и ќе има едно мало делче интервју со Алан Форд, сценаристот Макс Бункер. Пробавме оваа година, многу сакаше и амбасадорот да го донесеме Макс Бункер, но е над 85 години, не му се леташе и одвај стигнавме некако и до печатено интервју. Така што ете имаме два големи великани на некој начин застапени преку Миле Топуз и Макс Бункер, кои што се 80-90 годишни, уште работат и двајцата на полето на стрипот, може не толку активно. Така што тоа е. Од друга страна, кои ќе ми стигнат дела од конкурс, као, например, тројца браќа од 8, 10 и 12 години, е тоа е таа заокружена приказна што пробувавме да ја доловиме. И се тоа се трите столба на фестивалот, да ги крстиме. Оваа година измеѓу додадовме да ги крстам сцени со глумци, да пробаме да направиме малку повеќе шоу момент. Се далеку сме од комикони кај нас и сето тоа. Има време, полека. Да, а ова е малку да направиме фестивалски шмек, да не биде изложба, само помини си, замини си. Така што спремаме две, едната, мислам, ова се информации што не се излезени ни у јавност, така што е, луѓе, денес дојдов ексклузивно за многу работи. со сценографија, Дилан Дог соба, дечки као глумци облечени на Дилан Дог, самураи, нешто ќе пробаме да има. Јас го прочитав тоа дека соба Дилан Дог, ама не ми беше јасно што ќе биде. Здрави, значи, планот ми е, ако е се океј, да се воодушевите, да се изнасликате у сабота и да шерувате. А самото тоа да си биде после реклама за сам да си се доизрекламира. Чекај, за Дилан Дог собата мора да дојдеме со црвени кошули или? А, не знам дали ќе ве пуштат да се сликате горе, мислам се, ќе видиме тоа. Не, се зафркавам, сакам да ставам малце така некој оградено делче, да не биде секој да смета. Пак се глумци вклучени кои што нема да прават интеракција со публиката, пак ќе си бидат во карактерот, ама нема ни да бидат ни скроз исклучени, така што и да не сте во кошула, за вас ќе направиме нека, ќе ве седнеме, кој ќе биде Гручо, кој ќе биде Дилан Дог, треба да се договорите у тој случај сега. Ние почнеме се Загор и Груч и и Чико, е, па немаме тема оваа година. Дарквуд, за некоја наредна година Дарквуд ќе го рекреираме. Ти можеш добар Загор да бидеш, само малце косичка да си ставиш. И јас си спремен Чико. Ола, Чико. Ти си, брат, перфектен Чико, брат. Ме густа. Мистер Пинк. Уште само бркот да си го оставиш. О, ти, Ола, зиг, зиг. Топ ќе бидеш Чико, озбилно. Кој да одберете стрип, дали амерички, италијански, француски, ќе најдеме комбинација, пошто и Бетмен и Пингвин одговара, Да. Астерикс и Обеликс одговара, така што Абе, тој не беше одбери стрип школа, ќе најдеме кои ликови да бидат. Астерикс и Обеликс, не знам баш дали одговара дека Астерикс треба да е низок, така да, и слаб, така. Ние немаме низок и слаб. Ние за подкастот имавме план да се облечеме, нели, како Бетмен и Пингвин, ама свативме дека премногу топло ќе биде. Да, да. Гужва ќе биде цело време. Ја требаше да најдам одело за Бетмен, ама нема шанси. Ја сега ми е тоа наредно да пробам со црвени кошули, таа нијанса од 90-тите не се продаваат у Македонија. Чекај бе, ја мислам дека Од утре ќе парам по Фейсбук по луѓе дали имаат. Има бордо, кошули. Бордо најдов, бордо има. Значи, јас зборам за црвено. Ја имам бордо дури, ама црвено нема. Джиш, джиш. Пошто и ја, на пример, сакам, ја, на пример, би бил Old Boy Дилан Дог, има еден серијал, кој што излезе, на пример, Old Man Дилан, Логан стрипот. Логан, да. Овамо е Old Boy. Така што, ете, ја можам Old Boy Дилан Дог да Црвено југословенска петокрака, брат, нема шанси да најдеш. Абе, ја оваква кошула имам, ама имаш бордо, брат, 100%. Не бе, црвена имам, ти гарантирам. Е, па дај му на човекот. Нешто вечер проверија. Шо е фрката? Што бев у некој филм тогаш кога ја купив и кошула беше подолги. Таман за фест. Ама јас ја скратив, ја направив пократки. А, ако не најдам никоја и пократки, гајле ми со сако, толку треба, толку. А ако ја најдам дома, ќе ти ја дам обавезно. Немој сега да звониш кај жена ти после, окей. Не, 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 не. Не мора толку. Ни она не знае сред емисија. Кај мајка ми треба, кај мајка ми треба да звонам, она 100%. Бога ми. Ја се вратиш од детството. Бога ми, една е мајка. Јас сега си викам, бекап решение набавив за боење ткаенини, дури до таму му бекап размислувавме. Така што бели кошули, ако не најдам, зборам црвени, ќе пробам да ги бојам. Да ги вапцам како јајца. Баш за јајца вапцање. Да, за ткаенини, ама сличен е процесот. Тудорс. Бордо е сега модата. Да, таа црвена изумрена 90-ти, од кога го цртале стрипот сега, нели, сменета. Ја имам бордо кошула, тоа е заебаното, црвена, нема шанси да најдеш никаде. Така, значи тие се поголемите работи вака што ви ги напоменав. Ама од друга страна има и многу помали работи. Не, најмногу гледавме посетителот да му украдеме што повеќе насмевки. Е, таква водилка ни беше, да направиме убава забава додека се таму. Не само со програмата, зборам малку и со ова, а во однос на програмата многу сум хепи дека имаме неколку промоции, неколку нови наслови што излегуваат премиерно на Стрип Трип. Е, тоа мора да се каже. Па, еве, дел се запишани, ако сакаш, читни, па ја ќе те доинформирам. Куцај, куме! Каде? Каде? Во голем дел од промоциите ќе почнат во сабота со Стеванов, кој што мислам дека сега ги покрива 2010-тите со неговата хроника на македонскиот стрип. А тоа е од стрип изданијата, скоро сите промоции ги ставивме во неделата. На македонските автори, мора да напоменам, после ќе се навратам на италијаните пак. И ги имаме, на пример, Владо Дулак со, плиз, прочитај го новиот наслов, само ноќеска ми стигна, не го запамтив како ќе му се вика. Кај е тоа? Доле десно на средина, на средина у Кино Фросина, во Доле десно. 12 часот почнувајќи. Промоции. Патот на старите богови? Тоа е нов албум што се спрема. Гаја имаше промоција пред месец дена. Да, во Буква. Да, ќе биде дел на Стрип Трип, така што и нејзиното издание ќе го презентираме. Е, не, за Дамјан, за Луси. Луси ја спомнавме и претходниот пат. Луси е Пред да кажеш, Гаја кај нас имаше прва промоција, па после му Не, не, зборам на изданието, не на авторот. Кај вас авторот беше, зборам за изданието, така што ние го презентираме и стварно ми е мерак, ја го прочитав. Тоест, ја скоро сум тип што скоро се македонско има собрано и у текстот, така што се радувам на секое ново. Лусија е издание на Макс Стрипови оваа година и хепи сме дека лудило е, како, не ви кажам, не, ќе си го дзирне дека се леле луѓе. Спремаме буквално метро и кусур голема статуа од Луси, не знам колку денови се принта, се шмиргла, се прават, постоја. Се сликаме со Луси. Да, брат, со Луси. Да, буквално нешто ги дига луѓе. Тоа е мини изненадување, ќе си дојдат вака. И после има и уште едно. Мислам дека треба позади статуата од Луси еден Bluetooth звучник и Lucy in the Sky with Diamonds да се Да би Џон Ленон. Ова ми се свиѓа. Знаеш дека треба диџеј да договориме, немам тој. Еден JBL нека се стави и готово. Да, ќе ти го украде некој. Не, ќе ставам волонтер да го чува. Ленон. Ала, off topic, скоро 20 луѓе се пријавија за волонтери, јас сум преизненаден од одзивот на луѓето. Значи, свака част. Таа помош многу значи на вакви работи. Алал, да. После тоа има и двобројот на деветка е Чекај, на ред. 11 и 12 ќе биде. Двоброј ќе биде, да. Уште поубаво и изданието. Давај, давај. Така што тоа се нови работи што излегуваат. Имаме и плюс уште некои промоции кои што и лани или преклани биле, така што сме подотворени, но ова ги ставивме у фокус тие изданија што излегува 2024. Да. Ова ми се свиѓа у 11, у 13:30 деветка и во 14 часот подкаст Дебели гикови. Значи, Дебели гикови! Кино Фросина. Да, вака, претходно јас сакав да кажам, извини, ќе те прекинам, дека стрипот што го начна пред малце, што е правен Чанбара. Ќе дојде после, ќе го спомнеме. Ќе го спомнеме, добро. Ќе се вратиме на италијанците. Тоа само почеток да го кажам. Посебен. Ајде. Ајде. Ако си е се океј, Дебели гикови имаат подкаст од 2 до 4, а во исто време тоа го подесивме да биде со групното цртање на македонските автори. Зошто е тоа така? Сакаме дел да цртаат, дел да зборуваат, да изротираат на два, три, четири пати, додека се црта, а му се здоседи, префрли се у Фросина, напре некој информативен разговор, стрипче за Фраканција, врати се, така што тие 2 сати ги направивме само тие два настана да се, пред и потоа ќе си продолжи. Ми одговараше интеракцијата, затоа што скоро сите од гостите, не сите, пола од гостите ви биле овде во емисија, другата половина не стигна, ќе дојдат во втора сезона здравје, ама еве можност како на кратко сите да ги поминеме и на едно купче, така што многу логично и следствено си дојде таква спојка да направиме. Не знам што, не бе, најако, брат, ги имаме подкаст уживо, онака, у МКЦ, брат. Што ми е појакото? Што ќе бидеме у Фросина, брат. Што ќе имаме публика. Па тоа. А, тоа не ти гарантирам, ако ти дојде публика, од тебе зависи. Ја не ти ја носам публиката. Столчиња ќе има. Ќе има, ќе ставиме, бе, фотки, вака, нека стои. Така, оние хартиените, бе. Ќе испринтаме лица. Па сред корона, за време на короната која имаше. Да, да, сред корона како ги стават, зиг, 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 зиг. Така и ние ќе направиме. FIFA како ги стават. Не, не, добро, може ќе има, не знам, сега се Ќе би требало да има. Ќе има, ја очекувам да има движење на народ. Еве, јас знам дека имам две другарки што ќе дојдат, мајка ми, татко ми, тоа ти се више четири души. Да, ние двајца шест. Жена ти со три деца. А, со три. Со три. Пет, да. Сега да кажам. Ама он е третото големо. Со две сакам да кажам три да бидете. 10 души ќе имаме готови. Да, кај деца, ако ги донесам, брат, значи, таму ќе нема да се слушаме ние, брат. Не. Ама имаш загарантирани 10 души, прв ред ти е готов. Да. После не е битно. Значи, сите што ќе сликате за Дебели гикови, ве молам, само првиот ред сликајте го. Позади, позади не мора, да. За доаѓаме у недела. Крца, не може да се пробиеме до бина, бараме од бекстејџ да влеземе. Чекај, многу битно. Дали ќе биде отворено барот? Бифето? Да, бе, бифето. Па беше и за јапан, бе. 99,9%, е, тоа ми е многу битно. Дека беше. Иако размислувавме ние и за бекап, така што ќе имаше нешто да се Пијачки од дома да си носи. Водичка, е, па, само водичка да има. Тоа, да, баш така да нешто мислев. Ние со две гајби сокчиња. Да, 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 со сокчиња. Така што ете, завршуваме со трибина со македонски, со Антонио, исто имаме план некој разговор и последната дешавка у неделата ни е Јон Вардар и versus the Galaxy на Lynx Animation. Мислам дека Гоце Цветановски и Михајло Хемичо ќе ни бидат гости тој ден. Најблиску до стрипот ни е анимацијата, посебно овој цртан е многу значаен за цела сцена овде. Не знам колку, мислам дека и повеќето и вклучени си ги знаеме со годиниве од стрип заедницата. Првиот македонски долгометражен анимиран филм. Фала ти. Баш така, и многу ми е мрак. Е, сега нема да го гледаме цртаниот, вака да си кажеме, сепак тој ќе си биде премиера на фестивали кај што одговара, ама ќе имаме добра трибина и ќе пробаме да им се изгребеме 15-тина минути, да ќариме некое видевце. 10, 10 е доста. 10-15 минути да ни направат тизер, да не загреат за некој месец наскоро да го гледаме на кино. Да. Не, обавезно. Ле, ле, тој трейлерот го гледав, има нешто на YouTube 4 минути као трейлерче. Ја минута и пол го гледав, мислам. Може поновиот ако е пуштен, не, сега брзо. Не, ова беше уште по... Нема, езе, ама Мене ми е фасцинантно што е прв македонски долгометражен анимиран филм. Да. Сме имале многу работи, доста работи, ама прв, да. Кога ги видиш малци... Е, ова. Е, 4. Е, па добро, поново пуштиле, супер. Кога ќе видиш Пред една година. Абе, хепи е, те убави работи. Тажно, зашто после толку години, 2024 добиваме, ама па, може би е некој добар потек за да се прават повише вакви работи, бидејќи сепак Мичо знаеме во индустрија е со години професионалец и сите тие работи. Спори долг процес. Еве, прашај некојаш Гоце, ако ти улета, еве, во неделата, колку време, колку активност е тоа, колку луѓе, значи, цртањето само по себе е споро, а камоли па анимација и целата таа работа. Знаеме дека одамна е почнато, ама дека се истраа до крај и до овој момент да сме, дека наскоро ќе го има и целото, тоа е само за почит, ништо. Кога ќе видиш супер за деца, мислам, не е ни за деца, си за сите овој филм. На пример, за деца има Биби Боби, да. Сега ти ги знаеш повише, не ги знам стварно јас другите. Ама Па Биби Боби има само, брат. Е, па, има и по нешто. Има и по нешто. Има, не е до толку на нула. Стела и Сани има, ама на телевизија ги даваат само Биби Боби кај нас. Да, Биби Боби исто имаше некое филмче у кино, ама беше многу пократко. Прават и филмови неколку. Но ова е за Нова година им искача 45 минутен филм, знам. Е, па та, сега брзо имаше и втор, мислам. Година. И сега треба, за некој ден треба да им искочи. Ништо, запиши си ги прашањава, кулета, Мичо, да, некој ќе го измориш. Мичо ќе го фатам за уши, ќе го качам за прво. Чекај, Биби Боби исто на Мичо беше? А? Да, бе. Да, да. Добро бе, не ми текна, сега Ајде, иди си. Многу возив. Таман наполни па уште една вода на Донеси уште една вода, ајде. Имам, ама ова, да, демек, Да, ти имаш. Да те спасам. Не може. Не може. За Беј Боби не може, за Боби. Да, тоа ми е фасцинантно што се прави долгометражен анимиран, што ја уфаќа цела публика, од младо до старо. Фаќа многу добра тематика, што е галакси, онака, sci-fi, со добар хумор. Добар хумор, одличните дизајни на Мичо. Карактерите, да. Кои што се почнати, нели, и првиот пат кога снимавме, зборевме за автобусот. Добро. Дали се од таму? Погрешниот го најде. Не беше од Капетан Грејт, беше од некоја друга реклама на Мичо со после 2-3 години. Не го најдов. Да, но тој стил некако е, тој галакси вајб, тој стил и сите тие работи, или? Многу добра екипа, знам, автори, не знам се точно колку, ама многу, многу цртачи имаат работено на ова, фала ти. Чекај, значи не е само Мичо? Не, Мичо е арт директорот. Аха, окей, окей. За да се направи долгометражен, нели, треба цела екипа од сториборд до финален производ. Апсолутно. Тоа им отприлика ќе ни биде разговорот како од првата идеја и првите скици е преку сторибордот, преку анимацијата, преку монтажата е стигнато до финалниот. На кратко мини да го поминеме процесот и сите сопки и пречки кои што ги пребродија во меѓувреме да се стигне до тоа. На еден подкаст, на пример, Гоце кажа, го продав станот за да продолжам да ги плаќам луѓево за да го довршиме цртаниот, нешто така беше, така што многу јаки истории има околу тоа. Али ете, таман го затвораме фестивалот со Јон Вардар. И официјално може да кажеме дека Не сум сигурен дали е Џон, ама мислам дека Јон го викаат. Ја мислам дека е Џон. Ја мислам дека е Џон. Ја мислам дека е Џон. Да, се пишува така, ама мислам дека нарочно е као Јон. Јон, да, Јон би било македонски. Хе, Мичо. Е, така, така некоја може да е. Изгледа на македонски би било Јон, ама за странска публика Јовче. Може е Јован, па скрати го Јоан. Ај ќе видиме за некој ден. Ќе го прашам. Ќе прашаме. Значи, официјално Мичо го чека. На Јон му е правилно име Јон или Јовче? Јонче. Јонче. Јонче, бе, Јонче. Јонче. Официјално Мичо го договараме, го договараме, ама ќе го имаме на Стрип Трип. Веројатно. Кај знаеш? Веројатно. Со Мичо не се знае ништо, да? Ништо не се знае, но сакаме Мичо. Ај вака, 15 минути. Имајте едно кафе макијато и Кока-кола спремно. И со кафето за нос. И со вака послужавникот така пред него. Скромно, вака. Дојди ни, дојди ни. Не, не, као, знаеш, по мирисот кој иде, ќе односиш, ќе односиш, ќе го качиш горе. Да, да. Кафе, кафе, кафе. Па не, мене од лани, на пример, неговата трибина и неформалниот втор дел, кога имавме феноменална комуникација, оној амерички кажано Q&A со публика. Еј, тоа беше. Така, тоа беше уникатно нешто што не може да го измислиш или да го имаш во сценариото. Со Мичо само неформално. А ако тргнеш Мор, човек. До сега не сум гледал со Мичо некое формално интервју. Не може со артист формално. Да. Така, како што гледате, бајги има акцент на ствари што излегоа оваа година или ќе излезат. Се трудевме да биде не само, мислам, гледај, имаме и малку и ставивме акценти на некои постари автори, да не биде само најновите, така што ја, например, многу се радувам дека стигнавме до Горан Дачев. Горан е автор на, например, неговиот Копи, му се викаше стрип на времето, по алтернативен, мене ми е феноменално нешто од времето кога бев само конзумент, у наводници, да речеме, на македонски стрипови. Така што, верујте, ќе биде изложбата многу убава со македонските автори. Е, сега за италијанците. Многу сум хепи, значи не е мала работа. Јас за Рекиони што доаѓа ми е онака фасцинантно, пошто порано бев многу голем фан на Дилан Док, посебно на Рекиони работите. Имам дома едно Матер Морби, неговиот најпознат стрип, што го чекам. Чекај, тоа е новиот. А нели Матер Долороса е постарата? Сега видов, устари, може реиздание видов сега ново на Матер Морби. Има едно издание кое што е баги големко. Добро. А, да ги спојува неколку епизоди? Мислам дека да, но ја го имам оно оригиналното што е првото. Добро. И тоа го чекам. Мистер Рекиони, please, да, бе, sign. Да, да. Многу јасно. Ќе го продаваме за 500 евра, нема врска. На eBay не, тоа не се продава. Добро, да, бе. Се шалам, се шалам. Тоа се чува. А, Бункер го издава Чанбара, стрипот кој што го работеа Рекиони и Акарди. И мислам дека првите две епизоди излегуваат интегрално оваа година, и во колор, ако точно памтам. Колор, да. Така што саботата имаме битна промоција на тоа издание, значи, со гости присутни. Со картица ќе смее да се плаќа? Има банкомат. Дале? Со евра исклучиво. Не знам тој дел. Се шалам, не, се шалам, кешкалица. Да, да. Изданието, ја, на пример, тоа што го листав деновиве, толку сум воодушевен. Каква убава линија има Акарди кога црта, кој, сега, колку и да има чистота, и има и некој момент што нарочно додава малку пргаштина. Самураите му се феноменални, гејшите лудило, мастерот во стрипот е едно мало слепо чиче, како се бори, какви ствари, така што стрипот е само пофалби за тоа. Треба да се напомене дека овој стрип ќе биде издаден од Бункер на македонски јазик. Да, да. Кој што Бункер се фасцинантни какви работи вадат. Последно им беше она, не знам дали се гледа у кадар, да, Везење. Везење, да. Тоа им беше последно, исто, нели, многу јака приказна и Да. Но сепак сега што промовираат нешто што е прилично доста познато, онака, мејнстрим у Италија, што ќе го направат и у Македонија доста познато. Чекај, тој, и искочено тој у Италија? Да, да, да. Има, мислам дека шест вкупно делови. Бункер ги има правата откупени за наредните четири. Така што два излегуваат сега, предпоставувам, сега не му го знам точно планот, ама да, ако излегуваат два сега, на два наредна година, така што на година сигурно би било. Ќе ги имаме и наредни. Вкупно се шест? Шест. Значи, не, цела арка, а? Прича е шест. Да, малку. Одлично, такви ги сакам. Го има некои Хрвати или Срби, ја знам дека го имаат исто преведено, ама кога е на македонски, на македонски. Да, македонски, да, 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 тоа е најбитно, значи, стварно фокусот е да имаме што повеќе македонски стрипови, не само од македонски автори, на македонски јазик, да, така што малку од малку, ете, оваа година се помрднати работите, полека, полека. И лани имавме, лани имавме многу добри промоции, настани, мислам, кој беа лани, и Кантана, и Тимеко, и уште два-три други. Сега не беа сите специјално на Стрип Трип, туку беа во тој период излегувани. Еве и оваа година, и Дарбок лани имаше, и... Да, значи да. Се излегува, полека, полека, веќе некој ритам. Сега, пак е, уште е на база на авторите и нивната добра волја, не е дојден, ама полека, полека, се движи, се движи, полека. Бе. Ете, така и што подкаст имаме од оваа година. Среќа имаме дека италијанскиот амбасадор е голем стрип колекционер и љубител на стрипови и многу ни помогна у целава работа за да стигнеме до вака големи имиња. Значи, не е мала работа да донесеш гости, па камоли некој кој што го бараат луѓево. Па е, и многу ме бендиса на македонски стрипови групата која во неформална комуникација, значи, имам посто девојче кое што е фан на, има колекција само Дилан Док, на пример, сликнато, не знам за другиот дел. И да, веќе знаев дека треба да ги имаме као гости и прашав кои ти се омилени приказни. Иако беше што една од трите беше на Рекиони. А немаше никаква најава од тој период. Такви ситници ми даваат надеж дека сме на прав пат со изборот на гостите. Така. На кратко, значи, за, ги поминав повеќе, сега надвор, да не заборавиме, е планот да си имаме берза како лани, со повеќе, не само нови, најверојатно ќе има и втора рака. Да, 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 ќе може, да, и тоа значи, имаше. Тоа си тоа го значи дека ја можам да се дојдам со стрипови да ги продавам? Па ако се договориш со организацијата, да видам само кој е у тој дел да те спојам, може би. Што ја до степен имам некои што сакам и гага да ги дадам. Ако имаш за поклон, за поклон сакам да ги дај ќе ги поделиме на млади деца одма под 18. Ми стојат на полица, ми фаќаат прашина за џабе, си стојат така, не ми требаат. Да, и ја стварно чекам да дојде, стварно чекам да дојде Стрип Трип, за да си донесам кутија, две, три, небитно колку имам, да си ги ставам. Прв дојде, прв услужен, прв си зема. Слободно носете. А многу слично настапувавме и ние као Макс Стрип и периодов, затоа што имавме среќа Тимеко да ни е промотивно издание и не го продававме и само го поклонувавме. Имам уште неколку броеви, па и годинава ќе ги допоклониме, така што тој е тој момент што гледаме оваа година луѓето да уживаат повеќе. Мислам, да, ќе има и што да се видат и сето тоа, но фокусот е на насмевките околу стрипот кој што ги украдува. Имам доста и Марвел, и Star Wars, и свашта имам. Не вади се сега. Одвој тоа што стварно може, да, не се мести. Па ќе дојдат. За да дојдат уште. Али одвој еден мал дел. Да, да, да. Чисто онака што викаш, остај ги негде, дури и да не најавиме каде. Може во некој ќоше, па некој Награда. Пронајди го стрипот. Јас сакам, такви ситници. Ја, на пример, да ме му викам, зашто да не искупаме геолокатор негде у земја, ќе го, пошто, нели, стрипот е зомби, ги дига од земја. Такви викам на тој начин, ама немавме време геолокатори сега да бараме, нели, такви игри има низ интернетот. Ама добри ситници се кои што би одговарале со темата. А темава начелно нас ни од една страна самураи, од друга страна зомби, ноќните мори, нели, Дилан Дог е баш тоа. Така што имаме две теми, не се само самураите. И со Луси и Дилан Дог и уште нешто што ќе има, го покриваме баш тој кошмари дел. И Сендмен, уствари, ни фали за таман да направиме едно. Трета година. Или Константин, не, да, зборам као Дилан Дог, да, Луси. Константин ми е боле од се. Константин, еј, го има во Бетмен Дилан Дог на Рекиони, баш го дочитав. Па Константин ми е баш се појави Константин со Дилан Дог, еј, викам, добро што го убациле, не е само, не, сега да не вадам спойлер. Ја знаеш дека Hellblade го имам кецот и двојката на српски? Hellblazer? Не ми легна баш, баш. Старите, ама ти треба да сватиш дека тоа е ко да читаш урбан лондонски вајб од крај на 80-ти. Туф, туф, туф. Да, момент, она, као, на пример, се, као да ти го долам, не е одма херој сега тука. Не, бе, брат, значи, ти си утепан у некоја депресивна ситуација, со кокни говор, кај што пола од зборчињата нема да му ги разберам. Стартот е тежок за неангличани. Ради тоа можда ми, ама после е искомерцијализирани после. Ми се стриповите, не ми легна, човече, не знам. И на англиски ќе ти бидат тешки, веруј ми, зашто е таков му е стартот, пристапот на, со тек на време до денешниве каде искомерцијализиран. Па не, ќе ти покажам за после, ќе видиме за кој збори. Так, па да, ја мислам дека така, со италијани ќе биде добар дел од саботата. Со нив ги покривме. Од кога почнува настанот? Двата дена од 12 се отворени вратите, док е 18, 19 часот се двата дена, плюс минус, да, без вечер. Без вечер. Така што и сабота и недела, кој може 12, па натаму, бујрум, ќе има што да видите, посебно ако сте читале некој стрип, ќе ве воодушеви. Ти од колку сат ќе си, од 8 сабајле? Од 8, ево, овој го е, извини. Да, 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 ова е поно. Од старите овој? Не. Ова е нова корица, само не е тие првите, не е. Не. Не. Е, па, ама тежок ми беше за Да. Ој, е, ти од 8 сат сабајле до 8 вечер сме таму. Не, бе, Пецо ќе ни виде монтажа. Не знам, се чекам некоја битна информација, евентуално да си повторувам да не сум промашиле, ама начелно тоа е, мислам, еве, денове ќе излезе мапава, ќе видиме што е, како е, значи, дополнителни глобала детали. Значи, у глобала, у сабота и у недела, од 12 до 19 часот, ќе бидеме таму, ќе си уживаме, ќе си пиеме пивце, ќе си правиме муабет со артисти, ќе си У недела, кој сака може да остане на офис или што има. Точно, тоа. Точно, да. Многу убава спојка, бе, да, афтер парти, бе? Афтер парти. Да, бе, Нов Фест, и, да. Добро ме потсети да видам дали има карти. Убава спојка, ја си ги поштувам. Ја, на пример, лани, преклани, Пијан Славе прв пат ги дознав на некој од Оф Фест фестивалите. Па и од тогаш и е Пијан Славе. Ега, претходно он си беше. Така што со секоја им чест на цела екипа и тоа е долги години, да, квалитетна програма кај нас. Фолтин, Фолтин. Дел од Фолтин со помлади, да, уметници, нов бенд, да. Видов вчера некој албумче кој да најави, затоа ми текна, па баш со Оф Фест спојката. А, ти кажам, Not sponsored. Not sponsored. Време, у последно време, последни години ја странска музика чисто македонска слабо слушам. Фаќам помалце, ама си ги ценам, си ги ценам секогаш. Еве и со стрипот се осеќа кога се кејф ми е македонско да пуштам. Дај Боже. Него ли И знаеш зашто и Тоа е македонската музика нешто последно време се подобрува. Да, да, ја. Еве, ја лично слушам 95% македонска. Морам бендови, едно друго. 100% фанки. 100%, 95. 95% тај љубов. Сори. Ништо, ништо, што. Тоа едноставно го уживам. Ечки. Дојдете у сабота и у недела да си направите со нас муабет, со Давор муабет, со останатите со Парагон, со Комик, со Да, да, да. Еј, уште само у цела, у Чекај, само што да ги поздравиме луѓето кои што сепак на Ајде, сите поред ќе ги поминам. Значи, првен би ги поздравил италијанска амбасада, зашто ваков пресрет, вако излегување у пресрет не очекував од нико, лудило. Со аплауз, полека. МКЦ, кои што ни излегоа за секој проблем, ова ни треба, тоа ни треба, како да го направиме, они се толку спремни и во цела гужва секогаш беа први, просторот е најбољи за ваков, не може без Не може, МКЦ, не. Ова е замислено. Целиот фестивал е размислувано таму и обавезно продолжуваме понатаму, би ги пофалил Бункер, затоа што и со изданија ево и како дел од организацијата. Затоа што се бункер, се спојува. Едноставно. Бункер, најдобрата стрип книжарница. Да, благодарност до Здруженијето за промовирање на стрип културата Макс Стрипови. Макс Стрипови, најдобрите издавачи. Не сме издавачи. Само за вас. Стрип издавачите Стрип Квадрат. Стрип Квадрат, најдобрите стрип издавачи. Младите сили представени преку Парагонс. Парагонс, осум ѕверови. Комикс МК. Комикс МК, најдобриот медиум за поп култура во Македонија. Да, да, кои што, од сите нив имаме секакви помоши. Дебели гикови, Радио Мо. Дебели гикови! Единствениот подкаст во Македонија кој што ја шири и промовира поп културата. И Радио МОВ. Као беше тоа И консензус. Како за крај, само би ги кажал и делот, не би ги крстил спонзори, повеќе би ги крстил пријатели, кои што во Другарчи. најголем проблем ни улета и рекоа ќе би има фестивал. Тоа ни се Furious Avocado, Sindex, Кантарот и на крај Propoint за принт нешто улетува, така што тоа е таа екипа која што најмногу допринесе за да го добиеме овој фестивал. Furious Avocado, македонското студио за hyper casual игри. Да. Може се еден аплауз за спонзорите и за пријателите и за све останато. Да, за што овозможија Стрип Трип оваа година да се одржи. Така што се гледаме викендов, се радуваме на стрип, баш самиот збор фестив, фестивал е тоа поентата и така гледавме да бидеме поставени. И сакаме вакви маички оваа година. Не, овакви, со новото, ама со новото. Оваа година Гоце го направи Конан како патува на веспи. Да, тоа веќе Дојдете со Конан да јашемо на веспа. Треба вака да зборувам цело време. Веро, се на едно место. Океј, добро. Така, фала ви, луѓе, што дојде. Нема за што, задоволството. Фала ти што го направивме Стрип Трип број 2. Што го направивме? Уште не, ама ќе биде. Го спремаме, да. 90% е готов. 95 е бројката на Марио денес. Е готов. Ја прифаќам. Така да ништо, се гледаме у сабота и у недела. Дечки, дојдете пак во сабота и во недела, пак ќе кажам. И тоа ние продолжуваме. Ние продолжуваме со луѓето од Радио МОВ. Да, значи, дека последна епизода ни е у у студио, сакавме да ги викнеме и техничарите што ни помогнаа за све ова да го направиме, така да. Ќе конечно ќе го видите Пецо, мислам. Иако маце го видовте Марадона у позадина, ама ќе го видите. Ама сега ќе видите Пецо и Кире. Да, добро, фала ти уште еднаш. Се гледаме на Стрип Трип. Леле, колку го чекам. Леле. Е, и Милена нека ме положи на испит. Утре полагам. Да, Милена, те молам, положи го овој на испит дека треба на Среќа у четврток искаче и не може ништо ми направи. Се, Кире. Ајде. И се враќаме назад во студиото. Марио, здраво. Здраво. Бевме да јадеме и да пиеме Бевме да пиеме вода. Го испраќавме Давор. Точно, да. Сега. Чекај, не. Да, значи, прво сакаме да се заблагодариме на МОВ, на Радио МОВ, на сите луѓе кои што го направија ова возможно. Не само на двајцава што ќе ни дојдат овде, ама на тие двајца сакаме цело МОВ, на цело да се заблагодариме. Ама на двајцава што ќе седнат се овде на овие. Но реално ради овие двајца, Кире и Пецо што ги збориме. Знаеш дека има луѓе што не знаат дека Пецо постои, као мислат дека таму збориме на некој. Дека сега ќе го видите и ќе се уверите кој е Вие двајца што ќе влезат сега се виновниците за кои што Дебели гикови постои. Ајде, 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 бојрум, значи, бојрум, бојрум, официјално Пецо постои. Еве ви Киро. Ајде се гледа кој е техничка поддршка. Ете, гледате зашто се техничари. На лице место си место, човече. Чекај бе тука. Ајде, стрипови, гикови, ајде. Ајде, ајде така. Ајде така. Здраво, дечки. Момци, ве чувавме. Овде се гледа иначе, не знам. Каде, каде? У камериве две. А, не горе. Значи ова што е студио, ако не знаете. Пецо, а, Пецо. Тука, тука. Пецо стај на широк. Најако сега нема ни мења, ни кадар, ни микрофони. Ништо, ако се деси, бланко, бланко. Живи, здрави. Микрофонот е уклучен ти е? Уклучен. Уклучен. Изгледа и уклучен. И овде жешко бе, тремаме тука бе. Ти музичар си, дечки. Музичар е, Кире, остај. Он навикнате. Знае на камера као да се. Да, да. Значи, конечно, премиерно во Дебели гикови! Па и ние заслуживме, маме му ебам, бе, брат. Заслуживте, бе, брат, вие. Ма нели што сам почеток беше, им рековме вие на крај ќе ве чуваме. Да, да, да. Не, знаеш шо ми е најјако мене? Кире ти правеше тебе и интервју ли беше тоа? Па не беше интервју, сите се собравме тука. Точно. И кога го виде ме, брат, Не, кога ме виде со скршена нога прво, мора да се напомене. Не, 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 најпрв муабет беше, еј, тие, има некои дечки од ГГМК и сите беа као, а, кои се тие, бе, чекај, бе, само еден, нема дечки. Еден од ГГ. Значи, доаѓа. Да, ја го пропуштив тоа и доаѓа ми викаат, а, има едни од ГГМК, тие ќе се добри. А кај беше, бе, ти? Не знам, негде бев и ја бев. На повикот дојде Марио. Да, на повикот. И ја бев. Многу. Да. Ја бев. Најако беше јас со чизма онаква со скршена нога. Да. Влегувам, ги гледам скалички, викам, лале, скали. Цк, цк, 2 минути. Од прозор што не влезе, брат. 2 минути симнување и се слуша буф, буф во чизмата. И само тропам и гледам луѓе, викам, здраво, здраво, за тука сум, ајде. И таму. Кажи ми дека прво влезе со чизмата, па ти. Еј, не знам, не се сеќавам. Прво со штаката. Прво со ногата, па он влага. Ја доаѓам, вика, има некои дечки од ГГМК, која е прича. И како што повеќето од подкастиве, знаете и вие, доаѓаат луѓето, снимаат три епизоди, имаат седум views, што тоа е нормално. Добро. Јас си реков, шо ако се од ГГМК, која за 2 месеци ќе ги нема. Така. Арно, ама, фала, фала, и вие сте фала, фала. Единствените. Што е за право единствените сте. Ние и Издиши се. И Издиши се и Симонче. Мислам, има и некој друг подкаст. Претходната сезона, она. Добро, она си тера, ама. Значи, па и ние ќе си бидеме, следна година ќе бидеме од претходната. На баш од почетокот на новото студио. Да, а, да, ние го почнавме. Да, да, да. И какво беше на почетокот? Леле, првата епизода. Леле. Првата епизода, брат, ја пуштив пред некој ден дома. Ја ја пуштив вчера. Шо бе, брат? Блъри, светло, блъри. Ни звук. звук. Ама ништо, никад нема, брат. Не, морам да го раскажам ова. Доаѓаме, значи муабетот е ќе се снима подкаст, ќе биде само аудио, ќе си иде на Точно, Spotify. Точно. Доаѓаме ние, снимаат дечкиве, Не, брат, Филмофилис. доаѓаме ние, нема никој у Не, да, да, да. радиото. Тоа беше Не, првото. морам ја да го раскажам. Се договарам со Кира, пошто ја тогаш Пецо не го знаев, не се ни запознавме. Го имам бројот Кира, а о Кира за у четврток, не знам како беше, небитно, или вторник, небитно. Важи, важи, ќе се чуеме. Ја му кажувам на него, доаѓаме у 5 сатот, колку беше, жива темница, никој нема. На Кира три пати му звониме. Ја се слушам со него, ми вика, бе, викам, овде ли сум? Таму си. Таму си, добро, викам, ај каде, ми вика, по скалите доле, добро. Влагам се, симнам по скалите доле, едната врата заклучена, другата врата. Отворена беше оваа врата? Да. Да. Еј, викам, мајка, викам. Па добро, бе, Тропам, чукам, Е, па тропам, стварно, бре. чукам, нема ништо, му викам, На Кира затворено. му звонам три пати и ми се, е, баце, абе, за снимање? Еј, па не се договоривме. За Он ми вика, снимање. Имавме договорено начално четврток, ама ќе се чуеме да видиме. Треба да се чуеме за официјално. Така беше. За официјално. Туку у четврток, ама ќе се чуеме. А тогаш беше камено ладно. Не, колку беше ладно тоа. Зивра беше тоа. А сега е претопло. Тогаш беше Кафе зивра. Дечки, многу ви е топло у студио, да пренесете тоа. Пецо никога испод. Имаме клима овде, ама ако Ама ја пуштиме, не знам. На крај ќе кажеме Што ќе се деси? За крај за втора сезона барање. Да, клима нова. И не снимаме Или тој ден, ајде вентилаторче, сите по дома. вентилаторче. И официјално почнуваме следната недела. Значи, важи, требаше имавме 22 епизоди, имаме 21, не Колку бе. бевме скоцкани, брат. Сега Не знам ја што не се прва. Следна сезона голи може да ги почне. Јас знам у кошулче бев, у И капче, следната недела Да, снимање. да. Така, после тоа Следната недела снимање, ние доаѓаме, снимаат дечките од Филмофилис, мислам дека беа. Филмофилос. Филмофилос. Ние знаеме дека ќе снимаме аудио подкаст на Spotify. О, да, бе. Он облечен у ружна кошула, ја у она Шо ми фалеше, бе, на кошулата, таа ми е за искачање. Беше таму. Јас со ugly Christmas sweater со ирвас и со Леле, вистина беше. Џемперчето, џемперчето твое беше. Џемперчето мое. А, не мојата кошула, твоето џемперче, брат. Затоа се вика ugly Christmas sweater. Да, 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 И снимаме на белата маса која што ја користевме доста време. Празна, брат, сум вака. Ништо немаше, Ништо. брат, не. Мислам дека Само една дупка у средина, толку. А вие Кабли. сефти направивте на масата. Сварно, бе, абе, све ни беше ново, бе. Вие сефти Абе, направивте. вие Да, да, учевте на нас, ние учевме од вас. Па, точно, Апсолутно. точно. Тоа е. Значи, После сефте направивме на столици. Да. И столиците Да. да, сефте. Па сефте на вакво На вакво. А вака ќе продолжиме се од следно? Па да, бе. Ќе го да, нацртам. бе, Не, да, вака, на крај ќе бе. кажуваме барање за втора сезона. Да, ќе си пополниме, кај има едно барање да пополниме. Горе, дечко. Горе. Горе. Ќе пренесеме. Ќе им речеме, гледајте го подкастот. Да, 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 да. Инаку, дечки, стварно сакаме огромно благодарам да ви кажеме на вас двајца, бидејќи останувавте после работа за нас, пошто секогаш снимавме касно, две, три епизоди само имаме снимано преку ден. Лудило. Фала и на вас, бе, дечки. Фала ви Значи, многу. Валја ќе доете од септември пак. Обавезно, немам. Септември, октомври нямаме датум точно колку. Јас Не, само тоа октомври. ние ќе ви кажеме сега, не, Што сега бе, ви. ние сега звезди сме да доаѓаме кога сакаме, бе. Тоа, не, Ние ќе кажеме. У септември има уште по одмори по едно друго, октомври најубаво си. Ќе видиме, бе, до Е, септември. како дечките од Джиджи, што почнуваат октомври, така и ние ќе си почнеме. Така, Стварно издржа, бе, Кире, бе. Не, Од де. ГГМК, бе. Не, Вика, де, има гледаш. едни од ГГМК, вика, а, бе, вика, Значи, официјално имаме снимено 21 епизода, еден специјал, И уште еден, што ќе имаме на Стрип Трип. Добро, и колку имаме пропаднати епизоди? Една. Една. Имаме една пропадната. Една? Една, Да. една, а не снимавме три, четири. Многу недели испуштивме. Да, мајко имаше. Да, да, со да, празници сега која имаше, тогаш не снима. А Значи- една ни е која ни рикна таму тоа, не знам, све. А, вистина, вистина. Да. Тоа беше пред специјално. Значи 25, 25 Па доаѓа? толку 25 до 6 нешто Ама рачунав. ти рачуне ние почнавме У декември. Крај на декември. У декември снимавме три епизоди. Така, Така? така, Да, така. третата Декември епизода сите почна. Е, па ти рачуне, ако си фатиш од октомври или од септември, ќе има 30 и Е, па, според Джиджи колку снимаат 33 до 34. Толку. Значи, следна сезона, здравје Боже. 30. 30, Е, да, сме. па следна сезона, ај со спонзори да. А, да отвориме со Ајде, нешто почнавте пица да носите ова, она и после. Па тоа за водичка. Сега да ги кажеме барањата за втора сезона? Ајде бе, кажи. Еј, само една секунда, исто за колку ви значи подкастот. Еве за гледачите што ќе гледаат после, многу битен момент, што Оги доаѓа саат и пол пред емисија, секако. Саат и пол, точно. Саат и пол. Да не е повише. Ако влезе у саатот, веќе загрижени сме. Ако е у 9, у 8, ако не е тука, ај, што е? Значи, договорено беше 10 и пол. И ја влегувам, се туширам дома, он ми вика: "Брат, јас сум у МОФ." Ама он и кафе направил и си средил овдека се, значи. Ја влегувам дома, се туширам. Шо има да се брзам, си доаѓам, можам, си доаѓам, си местам, си гледам на камерче, као, ето така. Тоа е тоа. Не, втората, најјако ми беше втората епизода, кога дојдов со кутиите, кога се фативте, не, втора епизода. Не, добро, не. Кога се фативте, уј, абе, шо е ова, бе, овде, бе? Цела маса стрипови, кога изнастава, па се си биде Првата сценографија исто ти ја направи. Да, во радио. Да, да, да. Па прва и после нема лабаво, има исто сценографија и толку за други. Си поштуваш, си поштуваш. Да, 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 па сега, за тоа го правиме, нели, за подкастов. Бе, кај се овие новинари, бе, да не видат дека сме у подкаст, бе? Радио МОФ! Радио МОФ! Пецо, дај ви Пецо! А, тука. Ги нема да ти ебам. Не, не, ништо. Знаеш што, сега маца да фатиме со нив. Пошто ја, дечки, за вас скоро и да не знам многу работи. Така да, Пецо, може ли да ни кажеш нешто за тебе? Пецо беше најјак со картите, извини, за Лацио. Лацио, Тоа можам да го извадам као хајлајт. Значи, за картите на Давид? Иако носам Наполи мајца сега. Давид од Комикс МК доаѓа, го најавува Текен 8 настан. Пецо у истиот момент снемува. Ево, Пецо, кај си, Пецо? Чао, чао. Чао. У истиот момент Давид како почнува да го најавува настан, црн екран, Пецо купува карти. Карти за Ама за тие што знаат OBS, ја ништо погрешно не направив, односно, да, купувајќи карти, има хоткис таму, и јас сум наместил кец, два, три, четири. И укуцање матиче. Топ! Слушај, Срамота. Кажи само, те молам, беше на Наполи Лацио. Уживо, купи карти тука. Како заврши утакмицата? Па се разбира 0-0. Отидо, бе, 0-0, бе, тие, бе. Ова го сече, бе, Дарио. Кога дојде тоа? Абе, 0-0, бе, вакви 0-0 заврши, бе. Наместо 3-3, бе. Така, нешто 0-0. 4-3, нешто така. Ај, 70-та минута, веќе викам, абе, бар еден гол, бе, еден барем гол. Абе, пеналти има да одбрана, 0-0, ма пеналти има барем еден. Пецо, освен што си техничар у МОФ, што правиш вака во животот? Ништо, само техничар. Обожавам фудбал и обожавам спорт. И геймам FIFA, да. 2 на 2. Чисто FIFA. Не сум геймер ја, не ви ги разбирам овие вашиве Danger Dragons или како и да беа таму. Ама фифица, кога сака, кој сака. Мислам, не еден на еден, не знам. И ја и мојот мејт против двајца. И навиват за Челси. Навивам за Челси, да, инаку. Ади бурек ти. Ја, па Твојот клуб е едино полошо нешто од Челси. Што? Юнајтед? Точно. А, у Лига Европа ќе играат. Ето таму. Едино добро што е Конференц Челси, дека може да се падне со Лудогорец, па да со Партизан, точно, со некој ова, она. Точно, точно, точно. Па Юнајтед бе со Ѕвезда може, со Партизан, со некој. Може, може. Подлога за Бугари, бе, поп-култура, да, бе. Зашто да не? Е, може. Значи, втора сезона правиме дел за фудбал исклучиво. За FIFA, не. За FIFA. Втора За FIFA. сезона му најавува. FIFA може и да играме. Еден на еден. Може, може. Ја добар сум и еден на еден, види. Ама боле сум два на два, као. И освен што си техничар у МОФ, си човекот што го праќаат сегде, брат, што го има на секој настан. Точно, па секако. Техника и за МОФ работа. тој И сега, сака да го сега утре, не снимаме ние сега вторник, ама утре, ова се емитува у четврток, славиме роден ден МОФ. Петок или? Петок. Петок. Седми е петок. години. 25 години МОФ. Сега, ети, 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 ети. 25 години. 25. Во станица 26. Од околу 12 сати има некоја конференција таму за образование, за шо прави МОФ, ама од 8 вечерта има журка. диџеи ни се Дино Бесниот Витез, вие го знаете. Добро. Од 8 до 9 и пол и од 9 и пол Дидис до 12. И вие сте поканети и сите сте поканети. На 7-ми имаме со Рики буање Warhammer и D&D. После буање идеме на журка. Брат, Топ, топ, таму сме. Добро. Ај, ќе правиме муавет после. И сега шанси, да. Многу ви е топло у радиово, а искрено и снимаме за 15 минути. А, уште Кире да го прашаме. Уште Кире и што сакаме за втора сезона? Знам дека трчаш, знам дека си у бенд, знам дека шо правиш, брат? Не, што не правиш. Што не правиш, да, да, да. И техничар си. Како постигнаш, бе, човек, све тоа? Па не спијам многу, компензирам со спиењето. Аха, е, па добро. Добро, и ти као Рики. Рики вика 4 сати. Инсомнија има, човек. Што вика жена ми, последен легнуваш, прв стануваш. Сега сум буден дома, брат. Па, лал да ти е, брат, ја не би издржал. Толку да ти кажам, колку ќе издржа. Така ќе видиме. Добро. Кај свириш, у кој бенд? Свирам со Мијата. Добро. Гитара, свирам со Дарио бас. А до короната имав бенд, авторска музика, го свиревме мојот албум, па почнавме нешто заедничко да правиме као бенд, ама корона не раздели тројцава и сега тоа малце стагнира така, може ќе се вратиме некогаш. Што сакаш, ја кај, Ништо, ништо. Да, така да, тоа. Свирам, брат, трчам, растам детенце, татко сум. Ја мало. Нека е живо и здраво. И имаш и стрипови француски некои дома, што цело време да ги донесам, да ги донесам и ги заборавиш цело време. Ги заборавам, ама мај од наредна, пошто бев на школа у Лион, у Франција, и за да научам као јазик, нели, од стрипови се учи побрзо, ми каже професорот, и имам доста француски стрипови. Најјаки вие, им кажува преска, бе, ќе дојдете, знаеш, и вие, ама, брат, шо има да збориме, бе, за стрипови ние? Шо има за стрипови? Па, не збориме за стрипови, бе, цело време. За фудбал збориме. Освен што можам да дојам у Јапан и у Кина со вас. Да, да, да. Да, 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 да. Не ме бара. И у Кина, и у Јапан, и кај беше на то? Кај, Кореја, Кореја. Сегде не викнаме, сегде си го зимаме со нас. Боле у Хонг Конг, у Хонг Конг боле таму по. Бецо, сегде си го зимаме со нас. Ништо, да е. Сега знам како ти е, брат. Многу на двајцата. Од секогаш сум ве жалел, леле, колку им е топло, и ја ова би се потел. Абе, кога беше зима, убаво беше сега. Да. Абе, со греалницата една што не тоа. Позади мене се препотев тогаш. Е, оје. Дечки, фала ви многу уште еднаш. Дај уште да кажеме што сакаме за втор. Ај, почни, што сакаш? Кажи, ајде. Не, не, сакам ти да кажеш. Што Ајде сега, ние да излеземе, ај ќе искочиме. А не да свртиме на кај вас. Сакаме со вас да збориме, дали можеме да го направиме? Повеќе епизоди. Може. И што друго, и поише гости, и Може. И камера уште една, и микрофон уште еден. Микрофон имаме. Три салаци, светло, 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 да, светло. И што сакаме друго? Клима. И клима. Клима. Клима имаме. Барем оваа да се направи. Немаме далинско. Немаме далинско. На тач. А, па клима. Клима, добро. Клима, ја ќе кажам дека стварно за следна сезона, дури летен период ни треба клима, брат. Пошто стварно и Пецо и ја и Кира сите сме црвени. Сакам втора сезона да пробаме 90% од епизодите да ни бидат со гости. А, и лајв да бидат. Лајв, лајв, тоа се. Втора сезона идеме лајв. Малку, значи не ми скокај. Нема, чекај, идеме лајв. Значи, со гости, обавезно одиме во живо. Ова ни е снимано више, обавезно идеме во живо. Пред секоја емисија, ја и Кири и Пецо ќе изиграваме, ја ќе изигравам техничар, пошто сакам да им направам на нив све да има на тач, што сакам да се пушти трејлер, да се стисне тука, слика, ова. Да, а ние сме спремни веќе за тоа, само Не, спремни правиме. У стил јас да ви кажувам, да ви ги праќам материјалите што сакаме да ни ги пуштате. Да имаме као екранче, као доле, за да кога збориме за нешто да си врти тоа. Па треба ли да ни донира народот, да му еба мати? Ај, дај, тоа едни таму, едни чин. Значи, трета камера треба обавезно да има кадар на нас, кадар на гостин и широк кадар цело време. Кажавме, ова, сталаци, микрофони. Три, овакви четири, пет. Нека има, бе, шест. Сакам, ако се скршат, сакам малце студио да го направиме поинтересно, сценографија да донесеме, која што ќе си ја користиме само ние, ќе си ја местиме пред ја патентираш. Не, не, не. Пред секоја емисија. Сценографија, да, што ќе си ја донесеме, јас се мркнам секоја недела со куферот. Што ќе си ја донесе Оги сценографија. Нема повик од септември. Нема. Нема Да, повеќе. нема повеќе. Нема. Не, сакам да кажам да има некое пострче тука, едно друго, да Може бе, изгледа може бе. интересно. Малце зидот да се смени, може би боја некоја. Смееме да Мислиш? да го фарбаме? Не, значи, Кажувајте, ќе го препратиме. Да, затоа го Ќе им кажам, речеме, затоа не ќе слушајте го бар крајот, Затоа- последните пошто 10 твоето минути. Со нас ради твоето тоа се смеење, ради твоето смеење ништо нема да се деси. Така, Зашто, бе? значи, те молам, не се смее, Мртво ова се сум, озбилно. мртво. Јас сум озбилно. сериозен, бе, брат. Да го фарбаме зидов барем овде. И Да пишеме дебели гикови. Да. Точно, со спреј онака, нај... Глобала тоа, не, најглавно искрено ми е малце, бидејќи 100 пати кажуваме, освен Па си Оги да не се позади. гори, да не одиме толку фристајлерски, туку да биде малце професионално. Пошто да не биде Оги да стане, еве го листата, еве ја мапата, ќе се стисне пет со копче, ќе си има сликичка, Така бе, така. ќе се смени кадар, ако сакаме трейлер да пуштаме, ќе има трейлер, ние ќе бидеме доле со камера. А, не, Не е гледај, тешко да се направи, само ние треба да пуштиме материјали, да направиме како сакаме и тоа е тоа. Вака, реално, прва сезона ни беше ајде на ура. Ќе снима, ќе снима, ајде, снимаме. Не, тоа беше на почеток, искрено. Да, Више ама последниве епизоди ги правиме со мерак и со Точно, да, втора сезона, цела сезона ќе биде, мислам, на next level од оваа, така да и посериозни од наша страна и посериозни од Пошто сепак идеме у живо, од Карши треба и така. сериозно да биде. У живо ќе идеме, да, така да. Договорено Да, бе, бабуши. Нишо. Дечки, пак фала ви многу. Марио, ти уште Ништо, сакам да се заблагодарам на Радио МОВ, која што сепак ни овозможија шанса да направиме подкаст. Подкастов ни беше план више со години, мене, после ти дојде у причата, едно друго. Радио МОВ беа првите што беа конкурс на кој што се пријавивме. Драго ми е што не одобрија, дечките од Джиджи. Дечките од Джиджи вика. Не знам, Ама и поздрав и до новинарите, мора. им се Огромен Точно, поздрав да, до новинарите. Да. Кажувајте ги имињата. До Шаши екипа. До Шаши екипа, До да. Шаши екипа, До да. Шаши и пулените. И До пулените, Шаши и да, пулените. да, да. Прв гостин втора сезона ни е Шаша. Зашто да не Уште нешто? сега ќе го најавиме. Да, да, треба ние, јас сакав за втора сезона да се направиме еден список со гости што сакаме да ги викнеме и да видиме што ќе Не, можеме види, од тоа уште само да се извлечеме. допунам. Стварно, овој подкаст ја го имам у план со години, но секогаш најголемиот проблем и ти знаеш дека беше финансискиот дел, па поосем просторот. Радио МОВ ни дадоа све што ни треба, дури повише од што ни треба. Ние го искористивме максимално, но у втора сезона ќе го искористиме уште помаксимално, така да Не ви даде финансиска помош. Да не некој Не, чекај. тука немој. За втора сезона, да. Да, работа спонзори ги Е, Збркам. и сакам и за време на лето и од втора сезона маца правиме настани, брат. Во буква, во едно, во друго. Може, тоа Драга публико, внимателно слушајте. Внимателно. Да, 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 да. Ќе да, правиме еден рекап од септември, Обавезно. што се десило, што не. Точно. Ја имам нешто план за прв настан што може да направиме лето, ама тоа ќе го збориме после. Важи. Океј, дечки, фала ви многу. Фала ви на вас. Се гледаме Убаво лето е. таму со тебе ќе се видиме на Стрип Трип. Ќе се Абе, ја видиме. ќе дам. И ти И ќе ти дојдеш? ќе дојдеш. Е, па готово, ништо. Не ни е последна со нив. Среќен роден Радио МОВ, среќен роден Маци, иако му е после два дена. Не, на Маци Коловски вчера му беше. Вчера му Вчера беше, Ако бе значи, среќен роден ден. Да, бе, После три дена. Нишо. Леле, тоа сезона е тоа, завршува. сега ќе треба да истрча некој таму. Гаси. Кат да направи Пецо, Гаси. гаси Пецо. Ајде, Ајде. готово, крај. Чекај, сврти, сврти само дресот да ти го видат. Марадона. Марадона! Не, не, такви работи. Дечки, фала ви Дечки, многу фала што ви не многу. гледавте. Се гледаме втора сезона. Идеме на ладење ние. И тоа е тоа. Чао, чао од нас за сезона. Чао, Пецо, Кире, гаси.